hadis sahih, u vremena pejgamber sallallahu alaihi wasallam. Imaše dvajca. Dvajca luđe. Jedan beše prosječan vernik, drugi beše jak vernik. Takav mi jesme naviknati. I to što beše jak, ko će vidi ono što greši, beše plaši se ti od Allah, će odiš u džehennem, prekini veće. Tako celo vreme, celo vreme. I jedan den go vide da ga pravi golem grev. I mu reče, vallahi, se zakonno vidi, se zakonno. Vallahi, ti će odiš u džehennem. Vallahi, tebe Allah nema da ti prosti. Allah gi usmrti dvajcata. I to što беше просечен верник, и то јаки од верник. Му рече ти, тој кој ти викаше, остави го гревот, како му викаше ти, да, ни во Раби, остави мене Аллах, бе. Остави мене Аллах. Имам ја Аллах милостив. Ти кој си да му судиш на човека, тебе Аллах никогаш нема да ти прости, плюс се конеш во Аллах и велиш, и плюс судиш, ти ќе одиш во Џехеннем. Момелеки, земете го, првиот просечниот што ви каше, остави мене Аллах, однесете го во дженет, би рахмети, со моја милост, а овој што се месаше во Аллахова работа, однесете го во джехеннем. Ти не ништо, не бе ништо, отишеш во дженем. Кој си ти? Кој сум јас? За некого да судам во дженет и джехеннем? Тоа е Аллахова работа. Гле си ти своја работа. Значи, гледаш, вели пејгамбер саселем, инна раджуле, ле је текелем бил келиме. Човекот на вистина ќе прозбори збор. Ле јулки ле хабален, не удара потрага. Не удара потрага, значи, абе не е ништо, пуна маве, голема работа. Фе јехви биха фи нари джехенна. А за тој збор за кој викам нема ништо, ќе го фрли во джехенна. Ќе го фрли тој збор кој мисли дека не е ништо во джехенна. Затоа чувај се, вели пејгамбер саселем, хадис сахих. Иакум мухаккарати дзунуб. Чувајте се од омаловажување на гревовите. Бидејќи тоа работа сличи како еден народ кој дојде во една нива и треба да пече леп или да испече скара. Па тој донесол гранче, тој донесол гранче, тој донесол гранче, се соберат и запалат оган. Гранче по гранче. Ти да земеш гранче мало, можеш да скршиш. Ама земи 20 гранчиња, спои ги, да ја свркршиш, нема да можеш. Така и гревовите. Ова не е ништо. Опцуеш, окараш, оговараш, озборуваш, поглед харам, ова по харам, на судниот ден ќе те фрлат во джехеннем. Зошто? Бидејќи па не е ништо. А вели пејгамбер алейхиссалам, иннал абда иза азнаба занбан, нукита фи калбихи. Кога човек греши, прави грев, црна точка, црна дамка во срце. Не се покајува. Пак греши, пак црна дамка. Дамка, дамка. Калла барана аля кулубихим ма кану јексибун. Вели Аллах, и нивните срца ќе станат темни, црни. Ти после не дрз да му кажуваш. Тој не прифаќа. Зошто? Па тој е срце, укоренето.